150 фамилии од овдека земаат јарења од кај мене. Кози имам 100, а јарење има околу 150. И ги продадов за Великден, за мај, ги продадов јарењата. Од тука ми ги зимат, сирење, урда, све од тука ми зимат, не носам на пазар доле. Веројатно тоа е така, доваѓа ме прашуваат, имаш ли јагне, јарешко ме, јагне, дури од Скопје доваѓаат, ми зимат, ми ги трошат, шо викат, затоа сум обезбедена со јарињата, не ми застанува. Овдека е све природно, тоа не имаме вештачко, не прскаме, не онодуваме, чисто сирење, за све ми го зимат. Млеко, сирење, па дури и цвикта го зимат, така чисто. Цвикта служало нешто за дробове, тамо нешто за слезенка, за све, па сега. Они си знаат. Доваѓат. Сега за Ѓурѓевдан дојдова, може би сите ми бара јарење за овие што се, сите доваѓа. Роми, било како човек доваѓа. Услужувам га, не го враќам. Албанци, вака, што викат, за све шо, не двојам луѓето. Кој милуе, нека заповеда. Епа како прво избазеш ги козите, па го прецедеш, па го свареш млекото, некој пат не го вареш, зависи кога како. И ќе му туреш маја, ќе си го поцираш, па ќе го исечеш со лажичка, ќе го онодеш, па после тоа ќе си го прецедеш, ќе си исцеди, ќе се ја оноди, па ќе го исечеш калапчиња, па ќе го посолеш, па ќе онодеш, па кога ќе дојдат гости, па ќе пренесеме да пробаме сирењето козјо, чисто козјо млеко. Погручала то де море, наручала ѓа нам јак, нешко ме да сум море печедо. На шар планина море пасено јагнена, мер-мер плоча море крмено. На мер-мер плоча крме норто дена, пропас вода да море поедно. На пропас вода поедно рото деме, еѓу два дола море фананато. Го заклавме, го одравме, го земаме јарато, го избив, го ичистив. Сега моментално го иситив, па го турив во тавче, му ставив солца, вагета и други некои работи му ставим, без све што треба. И сега ќе вурната ја угорав, ќе го ставам во вурна, ќе се испече, ќе го извадеме, па ќе пробаме дали е убаво, дали не. На криво круче од рано рото десо, ситна солца море солено. Со ситна солца солено рото де, меѓу два рида да море печено. Меѓу два рида печено рото де, со две три невести море јадено. Со две три невести јадено рото де, и руйно вино море пиено. Thank you.
Ми песа, не сама, ама важно сум слушнала салата Македонија, кој правел, кој он одел, па сега ќе направеме, ќе јадеме.